Проекција на филмот Едини и концерт со најпознатите песни на Тоше се само дел од предвидените содржини на концертот за Тоше. Од 10 до 16 часот се организира крводарителска акција под мотото „Биди хуман како Тоше“. Потоа во 19:30 започнува премиерата на филмот кој е снимен, документарниот филм кој е снимен за Тоше во српска продукција под наслов „Едини“. На концертот ќе се претстават повеќе познати македонски пејачи. Се Зоран Илиев, мојот драг колега, Весело Штурче кажавме веќе, Александар Тарабунов, ово Димитар Андоновски, Лара Ивановска, Бени Шакири, Мартинијан Кириловски. Ние како бенд со нашиот вокал Ирена Крстевска Стевановска ќе изведеме исто така две композиции. Дарко Андонов, Александра Јанева, Мите Стоилков, ово Марија Данева, Симона Поповска, ово Ламбе и Јоце Панов. Од организацијата со апел вакви концерти да има почесто. Да вакви концерти се одржуваат што почесто, зошто да не и два пати, три пати, четири, пет пати годишно, бидејќи Тоше пред се беше човек што ни даде правец како треба да сите да живееме, да бидеме хумани, да помагаме на тие што им најпотребно кога и треба, а колку беше голем музичар и колку беше добар пејач, тоа е буквално со светски звезди може да се рамне. Концертот е од хуманитарен карактер, а средствата собрани од влезници ќе бидат поделени хуманитарно. Најпрво дел од собраните средства ќе се употребат за реконструкција на улицата Тодор Проевски во Крушево. Тоа е централната улица во градот која го носи неговото име. А освен тоа, поради една немила случка која деновиве се случи во нашиот град, на една наша сограѓанка Сибел Омерова, исто така сакам да кажам дека дел од средствата од продадените влезници ќе се уплатат на нејзината жиро сметка за лекување. Концертот посветен на Тоше ќе се одржи на 6 јуни во Дом на млади во Штип.